Бугари за 2 милиони евра најверојатно ќе ги заменат индијците во Добрево и Тораница. Фирмата Минстрој на електронското надавање одржано денес понудила највисока цена за концесијата на двата рудника и веројатно тие ќе бидат идните газди, дознава ТВ Стар. На електронската лицитација одржана денес се пријавиле вкупно пет странски компании, но две уште во стартот биле дисквалификувани поради некомплетна тендерска документација. Останатите три кои учествувале на лицитацијата почнале со понуда од 900.000 евра, а завршиле со понудата на бугарите од 2 милиони евра. Оваа информација дополнително треба да ја потврдат од Министерството за економија, од каде во периодот што следи треба да дадат и официјално соопштение за новиот концесионер за рудниците во Пробиштип и Крива Паланка. Инаку, компанијата Минстрој е со седиште во Софија, постои од 1952 година. Во странство е присутна во Германија, Алжир, Сирија, Русија, Нигерија, а во Македонија е присутна во Суводол, Ржаново и Фенимак. Во меѓувреме, стечајната управничка би требало да го понуди на продажба имотот на Индоминерали, но тоа не влијае на можноста за рестартирање на рудниците. Агонијата на околу 1000 работници започна од април минатата година, кога најнапред поради поплави рудникот не работеше два месеца. Потоа следуваше неисплата на плати и придонеси, штрајкови и конечно одземање на концесијата на индиската компанија Индоминерали. Индијците во Македонија влегоа во 2006 година, а заминаа лани, оставајќи зад себе запустени рудници, отпуштени 1000 рудари и долг од 8,7 милиони евра.